Над 700 ученици во пробиштипската деветолетка „Браќа Миладиновци“ оваа учебна година ќе учат во подобри услови. При крај се градежните работи околу реконструкција на повеќе делови во централното училиште и училишниот двор. Промена и санација на оградата околу школото, поставување на нов асфалтен слој на повеќенаменското игралиште и поставување на нови реквизити кои што се наоѓа во школскиот двор, исто така уредување на трибините на ова игралиште. Градежните работи овде се нешто што управата на училиштето ја чека со години, зашто со текот на времето овие работи се уништени. Ова е една насушна потреба на нашето училиште, бидејќи повеќе децении овие претходни работи што ги спомна градоначалникот се, како да кажам, руинирани. Еве, гледате, игралиштето е старо, и дворот, и паркинг немаме, значи, сите тие работи се неопходни како би создале едни попријатни услови за работа како на вработените, така и на учениците. Освен ова, се уредува и простор околу самото училиште. Изградба на нов паркинг простор позади школото, каде што помеѓу школото и спортската сала, каде што воглавно ќе го користат професорите, бидејќи сега, поради немање на доволен паркинг простор пред самото училиште, се создаваат големи проблеми во одвивањето на сообраќајот. Овие градежни работи чинат околу 3 милиони денари, средства кои се обезбедени од буџетот на општина Пробиштип.